Шо мислиш дека му иде? Три, четири, тргајме. Поздрав, фамилио! Јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Значи, денеска шо правиме? Денеска правиме видео каде шо правам пренк на сите мои другари. Демек, јас од платава ќе им делам нешто, демек, патики наводно на сите тие мои другари. И шо се дешава и како се дешава? Значи, чекајте, стој, стој, стој. Значи, едно мало известување, буквално на 24.8.2020, тоа е утре понеделник, буквално ова го гледате вие недела. Утре понеделник правиме настан за Тачо или ти настап за Тачо, кој што учествуваат многу, многу јутубери, сигурно имате овде слика, боп, ако немавте до сега, така да имате сега слика, буквално таму дојдете сите да се дружиме, 150 денари карта, плюс Кока-кола, значи напиен си, наљокан си, колку и да сакаш, душа ми ти сакат, така да се надевам дека ќе дојдете во поголем број да се дружиме таму, лајкнете ше нашка и тоа е тоа, барите се за Тачо, не за нас. Прво поздрав до Оџо, ако сакаш и ти да си поздравен, само коментирај со хештег NikixFam, најјака фамилија во Охрид, ај пошироко, леле како се испотив, не сте свесни како сум испотен. Во ова кутија од Nike, од Nike кутијава буквално ќе ставам, буквално ќе ставам она, ќе ставам, секад, ќе ставам неколку камења да ме тежит и стварно луѓето да мислат дека се патики. Колку гениален ум. И сега му ѕвонев на Ставре као во типот на, чекај, чекајте, чекајте малце. Му ѕвонев на Ставре и демек, ајде требит поклонот да ти ја дам, и ше најако. Значи, сакав на 100% другари, буквално да појдам и истово да им го направам, ама стварно се почувствував малку лошо тоа да го направам, заради тоа што мислам дека не е скроз океј. Ѕвонам на Ставре. Поклонов дома ти ја ти ја донесам? Ало, да. Не, најсериозно, најсериозно, поклонов дома ти ја ти ја донесам? Како сакаш. Готово, ајде. На Перо што му речем, се зборуваме. За 10-15 минути, а на... О! Значи, првиот поклон ќе биде за Ставре, ќе биде првиот поклон. Ова, значи, неколку камења. А за Перо што го ќе ставам? Сега ќе му ѕвонам на едно другарче, не знам секула кај ми, не знам секула. Сакав дури и на женска ми ова исто да го направам. И стварно, она, стварно ќе се осеќав кринџарски, буквално. И нема нејзе да го направам. Ама стварно, ако сакате нејзе да и доделам нешто патики и таква работа, лупнете лајкче, 2000 лајкови и тоа ќе го снимам. Ало? Еј, кај си, бе? Јас сум дома, ти кај си? Дома, и јас кај си? Не, имам поклон да ти дам, за колку време ќе можеш да се видиме? Брат, па сат. По кафе, да знам, со тучок ли дам или пеш? Па поклонов е малце поголем. Во кутија е. Зошо поклон? Па од платава. Ајде. Значи, двајца другари се, вау! Fucking јас ќе добијам поклон, тие ќе добијат шипки. Шипки, о, леле, како ми седи во WC. Сега одам да се спремвам, а ние се слушаме з. Сега ќе видите па, ој, тежи, тежи, стварно нема да се приметат, ќе мислат овие патики се. И само им правам, та-та, внатре бекатонка. Некој ќе ме гаѓат со ова бекатонка од овие другари, тоа сигурен сум. Една бекатонка помалце е дома. Еј, преиспотен сум, ама то ова в ташна ќе го носам, така да јас стварно се надевам дека овој пренк стварно ќе помине тоа, ќе биде бомба. Вие лупнете лајкче доколку сакате стварно да ги изненадам овие мои другари, луди другари, што би се рекло, а ние се гледаме кај Ставрета. Значи, еве сме со Ставрески, Ставре. Чекај, си ме паметил, или не? Добро, чекај. Малце повисок. Значи, еве сме со Ставрески Никола. Никола, ти си Ставрески? Значи, ти имаме едно поклонче в ташна овде. Шо мислиш дека му иде? Едно. Ле. Улје, ама за шо улје за? Вие запрашајте се. Не, стварно, шо мислиш дека му иде? Ништо не мислам дека. Празно ќе ми даеш. Не, брат, стварно мора за шо се во плата. Само имаме една голема кутија, брат, не. Ова дури и до чаршија треба да носам. Чекај, да видим. Ја, јас мислам, вака, знаете шо мислам? Не, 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 сега јас ќе ти кажам дека се патики. Са кои патики, ти многу ги сакаш тие патики. Нема шанси. Најсериозно. Чекај. Види колку тежи. Аха. Празно е. Не е празна? Нешто ми стана внатре. Чекај. А, не, чекај, Господе. Не, шо мислиш? Ти овие патики многу ги сакаш. Шала на страна. Патики? Патики се. Вака. Чекај. Ќе ги отвараш? А? Ќе ги... Добро, ќе ги отвора? Е, падна. Не, нешто е ќе му удри, не знам. Не, не, не те удирам. Пати ги, кој ќе ти рече, море. Ајде, бе. Цигла. Знае. Јас нешто си реков, брат, дома, нели, некој не ме перни со ова цигла. И кога да перне? Да не, да ме знам, да ти да ме стегнеш со цигла. Очекуваш ли дека му иде цигла? Не. Цигла не очекував, но знаев нешто ќе да. Замисли, ова треба и на Виктор, и на Перо, и на секој ова исто ова му направам. Секој ќе да се погла. Значи, тука сме со Петарче. И тука сме со Викторче. Кој звони, се замарат некој. Не можам се. Залижав че не е културно. Ам, се заборев. Значи, денеска имаме овде изненадување. Не сте свесни мене што ми. А, шема, шема, тоа, да? Чоколино. Не чоколино. Ќе видите сега. Што можам да очекувам во ваква кутија? Левер. Made in Italy. Ова е карбуратор за томовче на мој. Значи, двајцата вака во исто време ќе отворите, може? Ние ќе го растргаме ова. Ој, ѕирни, шема тоа кажеш. Не, за мене пакувам. Три, четири, тргај. Абе. И ова го влечеш в ташна. Ти се смеја? Лижав че сакам. Тоа е тоа уште нешто. Лајкнете, сабскрајбете се, се надевам дека се насмеавте, а ние се гледаме во следно видео. Рао, ба, па и.